Нападачот за кој се верува дека убил 9 лица во два напада врз наргеле барови во германскиот град Ханау, според германската полиција, бил пронајден мртов во неговиот дом. Полицијата во домот открила уште едно тело, но соопшти дека нема индикација и биле вмешани други осомничени во нападите. Полицијата исто така соопшти дека информациите сугерираат оти нападачот извршил самоубиство во неговиот дом откако побегнал со автомобил по нападите. Престрелките досна во средата биле насочени врз наргеле барови во Ханао, на околу 20 км од Франкфурт. Првиот напад се случил во барот Midnight во центарот на градот околу 10 часот. Сведоци пријавиле дека слушнале десетина истрели. Веднаш потоа нападачот избегал од местото на настанот со автомобил. Потоа се случило второто пукање во арена барот. Според извештаите на локалните медиуми, 4 лица загинале пред првиот бар и 5 пред вториот. Неколку други биле сериозно повредени. Длабоко сум потресен. Не можете да замислите полоша ноќ. Но ги замолувам сите граѓани да не шпекулираат, изјави градоначалникот на Ханао Клаус Камински. Ви социјално би им филм, ало, да се вин вец социјално, да се јаман шерц гемат хат, ало, ало, иш канцо ниш реализиран, вас алс пасиет ис. Иш глоб, мајне ганцен колеги, мајне ганцен, ало, социјално, ди сија ви мајне фамилија, ди кенцо ниш реализиран. Германија во последниве години е место на неколку екстремистички напади. Германските власти посебно се загрижени од растечкиот број на екстремно десничарските напади. Во петокот полицијата уапси 12 членови на една германска екстремна десничарска група, за кои се верува дека планирале шокантни големи напади врз џами, слични на оние извршени во Нов Зеланд во минатата година. Германско-турската исламска организација ДИТИП, која финансира околу 900 џамии во Германија, повика на поголема заштита на муслиманите во земјата, велики дека тие повеќе не се чувствуваат безбедно таму.